Денеска во 17 часот очекувајте нова епизода од Елиф. Ова не е болест. Ова е мојата судбина. Знаете дека секоја од вас многу ме значи, нели? Добро е што сум ве запознала во животов. Не оди, Мелек. Не оди. Тало? Камо да не си одеш? Те молам, чичко Јусов, те молам. Зборувај со мајка ми. Убеди ја да останеме. Тоа што му види на тој човек, поважно ли од Елиф? И да повториме уште еднаш. Нова епизода од Елиф ќе гледате денеска во 17 часот.